И здраво на сите, јас сум Марио. А јас сум Ивона и добро дојдовте назад на нашиот канал. Денес кога одлучивме да снимаме еден челендж кој се нарекува Crying Challenge или односно челендж кој побргу ќе заплача. Многу чуден предизвик. Да, имаме три етапи од овој челендж. Првиот е ќе сецкаме кромит и поблиску секако. Добро да го сецкаме, но со помош на кромит да се надпреваруваме кој побрзо ќе заплаче, затоа што сите знаеме дека кромитот предизвикува солзи. Така да верувам дека таа етапа ќе биде најлесна, затоа што втората е со чупање на влакненца од веѓи и наоѓање на тоа место кај што ќе ни предизвика да ни потече солза, затоа што барем јас жени знаеме дека секогаш кога се чупаме ни течат солзи, ама ја не сум тој тип, мене не ми течат солзи. А ја не се чупам и мене и не се чупам исклучиво поради тоа што ужасно ме боли, затоа што ова етап верувам дека ќе победам одма да чуваат солзи да течат. И третата за мене некако најкрипи, зашто треба да да ни текнат некои сеќавања. Благодарение на сеќавање да заплачам. И, у принцип, надпреварот е кој попорол ќе заплаче во процесот на овие три етапи. И не знам како ќе биде, затоа што многу ме онака нервира третата етапа. Да. Постои така, у принцип, овој предизвик сме го гледале на интернет, веќе го имат снимано некои познати јутјубери. Најчесто ставаат некаква темперна бојца под очите, за да се видат солзите кои ќе капат, но пошто ние, но затоа што ние снимаме неколку видеа едно по друго, не би сакале да се размачкуваме, така да одлучивме солзите да ви ги покажеме директно на камера, така да ќе биде лесно да се примети, не е ништо страшно. Да. Па и да пустоа сме студенти, да, што ни треба тема. Да, да не задолжиме со најавата, рејте да почнеме. Првата етапа е кромит. Не знам колку гледат од светлото, но ја ќе ви го покажам, мака одвратно изгледа. Ја сега го лупев и почна солзи да ми течат така одеднаш, така да. Ете, може одма да почнеме. Еве го. Треба ти капне. Капе. Ау, не мене. А кој ова е тапа смирува? Колко е крит. Не знам дали гледате како течат солзи. Али ке ги... Али ја не ме да се спирам. Leave me alone, I wanna go home. You're home, bitch. Добра, си сплакат, можете си сплакат. Лема разум, ја иначе сите знаете дека... Да, стави го тука до мене, до мене, стави го. Много сакам да готвам и често која готвам користам, нели? Не да користи! Нели ова кромит, но така која ќе рендам, секоја завршувам со солзи. Знаеш што значи ова? Ова не ми беше ништо тешко. Знаеш што значи ова? Што значи? Дека после видеова нешто ќе ми готвиш. Абсолютно. Може да снимаме и некојаш cooking with Mario и Ivona. Да, Ivona ќе јаде, Mario ќе готви. Да беше Ivona не знае да готви. Ivona сада ќе ми е. Леле, уште солзи имам, така да мора да се смириме пред да продолжиме со втората етапа и онака брзо ја завршиме втората етапа. Ау, не беше тешко воопшто. Не, ова не беше тешко, не ми потежа, ама... Да. Еве, солзите застана... Е, сеја ова, кога на ова не заплакав прва, но ова нема 3 месеца да заплакам. Да. Да заплакам. Заплачам. Да заплачам. Ја ке се гледам на телефон. Имам гледало овде, да не би го обрнувам, да не би извадам очи со свет. Така да ќе пробам некако да се исчупам. Wish me luck. Активираат солзните жлезди, ама не ми течат солз. Ја од медицински можам да ви објаснам што како. Лесинка ми ударена. Мене стварно ова нема ефект кај мене. Ова е моја чупеница да не работи, само се пуди. Ниједно влакно не изгледа. Инвалид. Марио! А ти
da ga izbrišaš prethodnije suze, zlato moje. Varljivo, dušo. Dušo varljiva. Ajde, iskoči, iskoči. Nemoj bolno, važili se. Ajde, važi se, ja... Eve, ako gledat, Eve solza. Nije grčeva, ma. Lila Kromidov, lila nemo sam. Ajde, ništa. Dobro, pobednik po dve etapi. Inače, koji izgubi Jada Kromid? To si jako smisli. Da, koji izgubi Jada jedno partner Kromid. Takav živo. Da ne vide da ga snimame samo pred izlici i ništa ne pravi izgledao za ti. Ete, pošto ja pobedim po dve, to znači da ga u trenutu da pobedim onak Jada Kromidčem. Ajde, produžujeme nataka. Ovo je najsveznata etapa, zato što treba, pored bogodrije nekoj sjećavanja, mora da čuti me i da misli me. A može da puštam muzika? Ne. Copyright. A, ne. Dobra. Ajde, tri čini. Mene mi smiješta. Mene? Možete pa mi zvoni telefon. Ajde. Da ga pokažem broj, neka zvoni ti. Zašto? Ajde, tri čini. Ama Mario, meni je smiješno. Dobro, možeš tećavanje, ti smiješni, možeš od sreću da zaplačeš. Dobro, ovo je razlijepo. Ajde, stvarno se skoncentriraj. Ajde. Ja, stvarno, jedino kad sam padnala na nekoj, kogo sam padnala na nekoj ispit. Ozbiljno. Da, Marija, sam na stomatološki fakultet. Bobalica. Nisam na... Ne, niko što život nema platno za ocenu. Ajde, čekaj. Dobro, u princip možda da ga prekineme pred izvikot, zato što je 2-0. To znači da Ivona je gubitnikot, sjećavanja nema me, emociji nema me. Ako su sila ne rasplače čovjek, nemaš dobro da rasplače. Sada su sila ne rasplačom. No sepak je neprijatno da se ga u pol sat molčimo vidjelo i se sjećavame na nekoj raboti koji vjerovatno treba se bolno i da zaplačome, tako da ne je ni vkusno, što znači deka... Što nema da je vkusno ni Kromidot. Da ja poslužam gospođava. Svjesen se deka posto soba sa mene, ki si sigurno tako zdravljala? Cijelo dušo. Ja sakam Kromid, zašto? Barem lepče donecije mi. Nema lep kako lep, ona sve su lep. Au, duša tam... Ajde, ovo sve treba da bi izdraš. Aha. Mario, ne. A voda? Nema voda, kakva voda? Si izgubila. Mario, luto je. Pa ne treba luto. Pa nemam duša, ne možem da plaćam. Imaš duša. Pa ne treba da plaćaš, jer da si izgubila. Pa dobro, ma izgubim zato što... Ne znaš da plaćaš, tako da je već tega plaće, muk. Hrabrost, ludost.
ako ne dobijam subscriberi za oba. Ако не добијам субскрајбери. Да, како има джвака. Джвака, ако така може да се нарече. Да не ми зборува со полни усти. Да собереме 100 субскрајбери. 100 лайкови на ова видео. Не! Така да, обовесно лайкнете го видео, да претплатите се за нашиот канал, затоа што ме очекуваат уште многу забавни предизвици и нови видеа. Така да, видете. Идете со нас и ја идам да возам брза помош.